Јас повеќе би рекла дека се работи, значи е проблем комуникацијата и соработката и тој проблем произлегува меѓу останатото и од фактот што ниту граѓанските организации се оспособени да разграничат што е важно да се пласира како информација од она што го работат, ниту пак се доволно способени да ја спакуваат на начин кој ќе биде приемчлив за медиумите. И тука одговорноста мислам дека треба да ја ставиме на двете страни, бидејќи и медиумите, а и граѓанските организации го имаат делот од одговорноста да се оспособуваат како претпоставка за таа комуникација и соработка да се одвива без шумови или без проблеми. И од тука мислам дека еден од начините да почне да се решава овој проблем е да се развиваат некакви стратегии во кои поблиску ќе се соработува од типот на некакви, дури можеби и пракса на лица од граѓански организации во медиуми што се отворени за такво нешто, или пак новинари кои би поминале дел од своето време во организации кои сметаат дека се доволно, имаат потенцијал да се оспособуваат. Така што мислам дека тоа е еден од начините за да се воспостави на подолг рок некаква одржлива соработка, барем за некои теми што се од интерес и за медиумите и за организациите. Еве, како предлог, како тоа би можело понатаму да се одвива, како пристап.